Како што можете да видите, повторно сме денес тука, да видиме каква е ситуацијата со пожарот. Можете да видите дека малку е стивнат, за разлика од вчера. Појасот над селото Умлена, каде што гореше вчера најјако, сега е стивнато, но може да се види дека сега горе над селото Робово гори. Екипите се на терен, доброволци исто така има. Гаснењето утрово се одвиваше со четири хеликоптери. Моментално не се тука. Добиваме информација дека огнени јазици има после Крива Круша, местноста надолу, па таму ќе се упатиме. Вчера тука беше катастрофално, гледките беа лоши и еве сега таму горе над селото Робово може да се види дека сѐ уште гори. Исто така да ве информираме дека ги пресретнавме противпожарните служби од Словенија кои што пристигнаа тука. Видовме по патот исто така претставници од Шумско стопанство од Радовиш, кои што поминаа и учествуваат во гаснењето на пожарот. Добиваме информации дека на терен е и армијата на Македонија. Сега за сега ќе се одјавиме и одиме на другото место каде што не информираа дека има пламени јазици на потегот од местноста Крива Круша надолу.